Анкети на Радио Илинден Мелбурн. Анкета на Радио Илинден Мелбурн. Дали и кога ќе се реши проблемот со името? Главниот проблем со кој Република Македонија се соочува веќе 20 години е прашањето за името кое ни го наметна јужниот сосед. Народот е оптимистички расположен дека проблемот ќе се реши, ама размислувањата за тоа кога варираат од човек до човек. Репортерот на Радио Илинден Мелбурн ги праша граѓаните кога очекуваат да се реши проблемот со името и каков ќе биде исходот. Животот го даваме, името не го даваме. Веќе добри 20 и кусур години биеме битка за името која треба да се реши во наша полза, ама некако не се решава. Народот е оптимистички расположен дека проблемот ќе се реши, ама размислувањата за тоа кога варираат, од човек до човек. Радио Илинден Мелбурн излезе на скопските улици и ги запраша граѓаните. Кога очекувате да се реши проблемот со името и каков ќе биде исходот? Моменталната политичка власт нема слух и нема намера да го реши тоа прашање. НАТО самитот во Букурешт го пропуштивме како добра шанса да се надмине овој проблем кој на вистина веќе е банален, но мора да се свати дека ние сме мала земја, со мал пазар, со 2 милиони и кусур жители, ние сами не можеме да обстанеме, економски сме слаби, немаме производство, аграрот ни е така-така, имаме голема невработеност, која, нели, по официјалната статистика е 30%, но најверојатно и преку 40%. Па, искрено, мислам дека тоа нема да се реши. Исходот, ако нема да се реши, нели нема да има никаков исход, така? Според сумата, јас мислам дека никогаш нема да се реши, али кога би се решил според сумата, бидејќи, нели знаеме дека соседната држава на југот, да не ја споменуваме, таа спаѓа една од членките на Европската унија, така да се знае кој ќе победи, секогаш нели по силниот победува. Па ја мислам дека никој не има се реши според името. Зошто? Зашто тоа е политички трик на Грција. Кога и како, никој не знае. Ама очигледно дека на сите име преку глава од овој банален спор. До следното слушање. Животот го даваме, името не го даваме. Или не.